Повторно има кеси, само сега не се бесплатни. Купувате в продавница и забележувате оти во една се денар, во друга денар и пол, се разбира без кусур, а негде се дури 3 денари. И што постигнавме? Трговците не купуваат мали најлон кеси, но затоа остваруваат профит. Дневно, ако влезат 500 купувачи и купат кеса од 3 денари, трговецот ќе ќари 1500 денари. Во еден месец просечно има 30 дена, за 30 дена ќари 45.000 денари. Прават пари со кесите. Така? Ако е забрана, тогаш не треба да се наплаќаат. Нема користење, а не сега ние сите даваме по 2-3 денари и користиме кеси. Да, веќе и јас сум сретнала по продавници дека едни наплаќаат, едни не наплаќаат, значи ги користат сѐ уште оние стари натрупани резерви кои што ги имаат. Ќе видиме понатаму како ќе биде. Целта на законот е да го промени начинот на нашиот живот. Со секој еден денар за безвредна пластична ќеса ја уништуваме природата. Дека тие најчесто завршуваат на дрво, на улица или в ѓубре, тоа е очигледно. Треба да ни стане навика да носиме со себе платнени торби. Еве, в џеп. Покажи. Еве. Иначе се загадува околината. Се надам и така. Торба си носиме ние старите, имаме обавезно.